Стабилна е состојбата на водотеците во Штип и регионот. Иако нивото на водата е во тренд на покачување како последица од топењето на снегот и поинтензивните врнежи од дожд, сепак закани од поплави во Штипско засега нема. Сѐ уште е низок водостојот во реките, иако имавме два дена обилни врнежи и топење на снегот, во речите корит има доволно простор и за покачување на поголеми количини на водостојот. Јас би рекол дека оваа година дури и низок водостојот во речите корита во општина Штип и регионот. Подучени од претходните години и поплавите на кои три години бевме сведоци, годинава превентивните мерки кои ги презедоа општина Штип и регионалниот кризен штаб за чистење на речните корита покажуваат резултат. Мантово може да кажам дека е дури премногу испразнето, бидејќи минатата година од поплавите кои што не снајдеа од езеро Мантово, при отварање на вентилот, испусниот вентил, дошло до дефект на истиот и цела година течеше со 120 литра во секунда. Што за наша среќа на општина Штип, значи, цела година реката Лакавица имаше вода, бидејќи се соочувавме па со кризи летниот период за вода, но оваа година немавме таков проблем заради овој дефект на вентилот и мислам дека езерото може да приме многу голема количина на вода и е подготвено за и поголеми количини на врнежи или на дотур на вода. Калиманци исто така, значи, поради производство на струја на оваа вештачка брана и наводнувањето во летниот период е доста испразнета и има да собере голема количина на вода. Значи, нема никаков проблем за сега од двете брани кои што минатите години знаеа да ни направат проблем. Инаку, од Управата за хидрометеоролошки работи за следните денови најавуваат дождлив период со дневни температури до 11 степени. Меѓутоа, како што истакна и Ѓоргиевски, можност за поплави во Штипско нема.